Наглите температурни разлики во овој период се предизвикувачи на настинки и грипови. Дали имате зголемен број на пациенти во болницата? Да, ние сме сведоци последните денови дека имаме нагли промени на временските услови и времето кај нас. Така да имаме еден, да речам, не многу голем флукс, но има еден значително поголем број на пациенти кои доаѓат и се жалат токму со тегоби од овие причини, од промените, од временските промени, значи така наречени вирози кај нас. Кај некој знае и да се комплицира тие вирози, дури да имаме и такви случаеви кои сме ги веќе и хоспитализирале такви пациенти на кои се комплицирало проблемот, здравствениот проблем. Кои се симптомите на вирозите типични за овој период? Значи, симптомите типични за овој период, како што спомнав, значи, имат една обшта малаксаност на организмот, обштата состојба, здравствена состојба, со покачување на температура, со кивање, со течење на носот, солзење, кашлица имат повеќето од пациентите, се појавува и кашлица. Така да, во почетокот, мислам дека сите веќе знаат нашите пациенти, дека треба да почнат со антипиретици и со повеќе течности, но ако веќе се комплицира состојбата, тогаш одма би требало да се јават кај нивните матични лекари и гледам дека тоа и го прават пациентите, пошто гледам дека флуксот е малку зголемен на токму на тие временски вирози кои се прилични за ова временска доба. Кажав дека во почетокот ги третираме со некои полесни, со некоја полесна терапија со антипиретици, со течности, со ако има потреба и некој антибиотик. И дури кај некој, да речеме, кој не се соодветно третирани, доаѓа и до влошување на здравствената состојба, така да имаме некои случаеви кои веќе сме ги препратили и во болничкиот дел, во клиничкиот дел на болницата и се хоспитализираме.